изгласувањето на вчерашниот извештај, за кој што ќе повторам, за прв пат во независна Македонија во еден таков извештај се најде македонски идентитет и јазик посебен. Да ние сега ги револтирано напуштиме преговори или напуштиме договори и така натаму. Ние незрело и неодговорно нема да се однесуваме, напротив, остануваме уште попосветени, уште пофокусирани, ќе докажеме дека со реформите дома сме најдобриот ученик во оделението и да бидеме посакувани од страна на Европската Унија и ќе не можат овие архитекти да градат ваква архитектура за да не оспоруваат и за да го попречуваат нашиот пат и интеграција во рамките на Европската Унија. Архитектурата за тоа вчера да нема во извештајот македонски јазик и македонски идентитет е твоја, затоа што никогаш во извештај на Европска Унија немало така. Е, сега ти не доведе у ситуација да тоа биде ставено, па биде модифицирано со модерен, за на крај да воопшто нема. Архитектурата е твоја, друже. Не е на никој друг, нема тамо ничи друг ракопис. Грешките од минатото се решаваат единствено со раскинување на договорите, прекин на преговорите така е, и така натаму. Значи, ти кажа тоа дека нема да го направиш. Така е. Кај е поентава онда? Зашто уопште ја коментира некој у држава темава? Зашто ти ја коментираш темава? Излезе на прес? Зашто излезе вчера на прес? Изјави? Едноставно проблем кој што е нерешлив, не се занимаваш со него. Види, Мичо.